се работи за едно исклучително значајно подрачје по однос на биолошката разновидност, целата Скочиверска клисура, на која што се надоврзува потоа остатокот од река Црна, делот кај Галиште, резерватот Строгиот природен резерват Тиквеш, значи целиот тој простор е препознаен како исклучително значаен по неговите биолошки вредности. Истиот представува меѓународно значајно подрачје за птици, емералд подрачје согласно резолуцијата 6 на Конвенцијата за заштита на дивиот свет, Европски див свет, значајно подрачје за растенија, значи неспорни се вредностите на овој простор. И сега дали треба да се гради или не треба, не е сликата црно-бела, кога би го гледале само биодиверзитетот, само биолошката разновидност, одговорот би требало да биде категорично не. Меѓутоа не знаеме што ќе загубиме на долги патеки доколку не го изградиме. Нема соодветни анализи се уште. Во светло зборувам на климатските промени. Сосема сигурно дека не намалувањето на емисиите на јаглерод диоксид ќе резултираат со големи долгорочни штети по биолошката разновидност исто така, веројатно и поголеми. Така да тој баланс е малку нејасен, недоволно анализиран од тој аспект. Сега се разговара само за економските придобивки и општо се разговара за загубите, односно ризиците од климатските промени, меѓутоа не во однос на релативното учество на чебрен во истите. Тие анализи генерално ги прават консултанти, не институциите, туку консултанти, и тука е веќе прашање и на цена, и на знаење, на избор на консултантот и слично. Не сум видел јас такви анализи се уште. Имаше една предстудија за вредностите на биолошката разновидност и таа го кажува ова што го кажав внатре, меѓутоа не и како долгорочно би се отсликало неградењето на чебрен. Исто така треба да се земат предвид повеќе аспекти. Прво, климатските промени до периодот на ставање во функција на чебрен, тоа ќе бидат некои 10 до 15 години, веројатно 10 години по планот, веројатно ќе се резултира ќе доведат до намалување на количеството на врнежи во сливот на Црна река и понатаму соодветно можеби нема да ги одговори чебрен економските очекувања кои што ги имаме. Имаме еден комплексен систем на наводнување и интензивно земјоделство во делови од Пелагонија, каде што влегуваат многу органски, неоргански ѓубрива и пестициди. Сето тоа ќе завршува во овој резервоар и треба да се провери динамиката на вода за да не биде мртво езеро практично, мртва акумулација. Така, мислиме дека треба да се разгледат повеќе алтернативи. Прво, можеби не треба да се оди со една огромна брана, можеби една, две, три помали низ клисурата, која што ќе смали површината на водното огледало, со тоа и површината од живеалиштата кои што ќе одат под вода. Соодветно, можеби нема да биде апсолутно еднакво тоа во смисла на придобивка во електрична енергија, меѓутоа ќе биде доволно блиску, а согласно некои анализи кои што беа објавени во медиумите и поевтино. Значи тоа е некој вин-вин сценарио, што би го рекле, и да добиеме зелена енергија, обновлива, и да направиме минимум штета на природата. Сега таа минимум штета на природата може дополнително да се намали со преземање на мерки за компензација. Во случајот на чебрен тоа ќе биде исклучително тешко. Прво ќе оди под вода значаен дел од кањонот на река Црна и самата река, каде што има некои интересни видови за зачувување значајни, за кои што тешко може да се најде алтернатива, и ќе одат под вода делови од кањонот, значи зборуваме за геолошката подлога, за какви што има и на други места во Македонија, ќе треба да се размислува за нивна поактивна заштита за да се компензира биолошката загуба која што ќе се случи заради градењето на чебрен. Исто така добро е целиот простор да биде правно заштитен
и да се спречи понатамошна урбанизација. Односно да не ни се случи тоа што се случува на Тиквешко езеро, да бидат викендички долж целиот брег, тоа што го гледаме на Козјак, туку едноставно да се остави тој дел на природата со што помалку вознемирување. Значи, станува збор за наши очекувања по највисоки критериуми, највисоки европски стандарди. Јасна е таа врска помеѓу загубата на биодиверзитетот и развојот на енергетските проекти од ваков тип. За жал немаме добар пример каде што тоа после таа интервенција останало просторот ненарушен понатаму. Еве, погледнете што се случува околу Мавровската акумулација, Козјак и Тиквеш ги споменав, има и други примери. Тоа е класична приказна која што не смее да се дозволи на Чебрен.